toplo sabotno popladne v Louisville, Kentucky. A ovi ljudi ljubopitno sledat natprevar so džamli. Играта ја викаат Tennessee Square. Целта е да се погодат сите девет джамли од оваа точка со држање на джамлијата меѓу палецот и показалецот. Бак Хучанс е еден од играчите. Порано се играло джамли по дворовите пред околу 60 години. Оваа игра многу била популарна. Карактеристично е што повеќето од заинтересираните играчи се постари мажи, главно на 70-80 годишна возраст. Некои стравуваат дека играта наскоро ќе изумре. Но токму во ова мало место во општината Клеј, во Тенеси, Брајан Чери ја промовира играта на новите генерации, во училиштата. Во поголем број случаи децата ја апсолвираат на околу 10 годишна возраст. Меѓу 10 и 14 години се страсни играчи. Кога еднаш ќе почнат, ја сакаат. Паркот Standing Stone во соседен Хилхам во Тенеси исто така помага во зачувување на традиционалната игра. Веќе 30 години паркот спонзорира национален турнир во играње джамли. Шон Хјуз е рейнџер во паркот. If you consider marble games kind of like chess and checkers. Може на некој начин да се спореди со шакот. Стратегијата е клучна. Не е само да се фрли джамлијата. Некои од надпреварувачите се толку сериозни што самите изработуваат джамли, како Тимоти Валден, например. Pick it up, Alba Creek, get around where waters bend, where rivers, creeks, or Парчето джамлија се добива од камен, се избрусува со специјално тркало за сечење дијаманти, се заоблуваат острите делови и со секое парче исто. И за играњето, и за изработката на джамлиите треба време, трпение и страст. Оние што тоа го имаат, се определени да не дозволат играта да се заборави.